1 милион денари од буџетот на општина Струмица се пренаменуваат за помош на Струмичката општа болница. Овие пари предвидени за празнично украсување на градот, со одлука на Советот ќе се префрлат на донаторската сметка на болницата. Општината и претходно најави дека годинешното украсување ќе биде символично. Општина Струмица веќе еден извесен период, во последниот можеби месец дена, размислуваше за она што би било ефикасна мерка во нашиот сегмент или нашата можност да помогнеме во борбата против COVID-19 кризата. Неколку размислувања ни се наметнаа, секако дека чувствувавме голема потреба дека на нашата јавна здравствена установа, Општа болница Струмица, и треба одредена помош и одлучивме дека таква помош Општина Струмица треба да додели. А за сметка на тоа некои одредени непродуктивни трошоци кои што постојат во буџетот би можеле да ги редуцираме, да ги скратиме или да им дадеме некоја друга форма или друг обем. Таквата наша идеја еве созреа и денеска ја искористивме 41-вата седница на Советот на Општина Струмица и мојот предлог кој пред малку го образложив, го кажав. Предлогот беше да од одредени ставки со пренамена и прераспределба од буџетот ги намениме за јавната здравствена установа Општа болница со цел да помогнеме во нивните напори за набавка на одредени опреми и материјали кои што евентуално овој предизвик би ги предизвикал. Така, одлучивме, значи, 1 милион денари да доделиме на јавната здравствена установа Општа болница, а да скратиме од некои други непродуктивни трошоци, меѓу кои еве и новогодишното осветлување, кое што сметавме дека сепак во некој редуциран, помал обем, сепак треба да постои, имајќи го предвид и психолошкиот или менталниот склоп на оваа новонастаната состојба. Ова беше, на мое задоволство, едногласно прифатено од сите советници и мислам дека сите го споделивме оваа мислење и оваа размислување дека во овој момент е најрационално. Општина Струмица и понатаму стои и будно ја прати состојбата со оваа новонастаната состојба и секако не ја исклучува можноста во некој нареден момент или нареден предизвик кој што ќе се укаже, повторно да интервенираме со некоја одредена наша помош која би била потребна на овие наши здравствени установи кои што се во првите борбени редови во оваа новонастаната состојба. Минатата година за новогодишните декорации градот потроши повеќе од 2 милиона денари.